се смета дека евреите за прв пат доаѓаат на Балканскиот полуостров во 6-тиот век пред нашата ера како робови. Нив ги носат феникиските трговци, кои ги продавале на Јонските острови, но има и теории кои сметаат дека евреите доаѓале на Балканскиот полуостров како трговци, да тргуваат со населението од приморските места. Речи си е невозможно да се утврди кога точно евреите доаѓаат во Европа, но со сигурност може да се каже дека веќе во 6-тиот век се појавуваат на Балканскиот полуостров. Кога Александар Македонски ја зазема Јудеа, Палестина, во 332 година пред нашата ера, започнало позасиленото населување на евреите ни сите елински и соседни подрачја. Со сигурност може да се каже дека на територијата на денешна Република Македонија се присутни повеќе од 2000 години. Доказ за тоа се пронајдените столбови и ѕидови на синагога во Стоби. Според археолошките ископувања, потврдено е дека кон крајот на првиот и почетокот на вториот век од нашата ера, постоела синагога која е разрушена во третиот век, а повторно била изградена во четвртиот век. Откако во 325 година од нашата ера христијанството станува државна вера, разни владетели имале различен однос кон евреите, но најчесто негативен. Сите, вклучувајќи ги евреите, биле присилувани да ја примат христијанската вера. Евреите од поголемите центри како Цариград и Солун биле раселувани во внатрешноста, што само придонело за просторно ширење на евреите во делови од Византија, каде порано немало евреи. Во 429 година, за време на владеењето на византискиот цар Теодосиј II, на евреите им било забрането да градат нови синагоги, да имаат робови христијани, да заземаат државни должности, им било забрането да имаат верски обреди, а притоа и не било казниво доколку некој направил престап кон евреите. Положбата на евреите уште повеќе се влошила за време на Јустиниан I, 527-565 година од нашата ера. Во неговите кодекси биле вклучени сите предходно донесени антиеврејски прописи од поранешните цареви, па дури биле донесени и нови. Јустиниановото законодавство се одликувало со исклучителна нетрпеливост кон евреите. Во 531 година била воведена крајно понижувачка мерка за евреите, позната како море јудаико, тоест секоја клевета на евреин во суд треба да се смета за сомнителна. Веќе следната година во судовите забрането сведочење на евреин против христијани, а во 534 година Јустиниан го забранил славењето на еврејскиот празник Песах, кој секогаш е пред Великден, и Светото писмо евреите морале да го читаат исклучиво на грчки или латински. Сите овие норми биле пропишани во Корпус Јурис Цивилис во 534 година. Тогашните високи представници на христијанската црква пишувале разни проповеди против јудеизмот и биле многу задоволни од антиеврејското расположение, па дури некои од нив барале заострување на прописите. Секоја еврејска општина имала своја собственост, а во синагогите се собирале приходи. Приходите биле собирани од прилози, подароци, но и казни, кои биле изрекувани поради кршењето на еврејските закони. Синагогите се граделе во вид на базилики и имале многу сали за разни служби. Во синагогите имало и разни хуманитарни друштва, за помагање на сиромашните, лекување на болните, погреби и друго. Овие друштва се викале Купот или Хаверот. Особено бил интересен фондот Пидион Шевуим, кој бил фонд наменет за откуп на заробените евреи. Со овој фонд се откупувале евреите робови, кои биле воени заробеници во востанијата во Јудеа, Палестина, и носени на пазарите низ територијата на Македонија. Евреите морале да го платјаат данокот Фискус Јудаикус, од првин како внатрешен еврејски данок, наменет за Ерусалимскиот храм, а по неговото разурнување во 70-та година од нашата ера, овој данок се слевал во императорската каса. Во периодот од 10-тиот до 15-тиот век се случуваат повеќе настани и процеси кои одредуваат судбината и животот на евреите на Балканот, во Европа, но и пошироко. Во 1096 и 97 година низ Македонија по патот Вие Игнација поминуваат крстоносците. Најмногу страдало еврејското население од грабежите и палењето на еврејските општини. Во 1107 година Меир Костурски се споменува како главен рабин на Охрид.
Во 12-тиот век, Јуда Леви Мухт, еврејн кој преминува во христијанска вера, станал патриарх на Охридската архиепископија. Во 1215 година, папата Иноќентије I успеал да натури една антиеврејска одлука, која многу векови ќе биде символ на антисемитизмот. Тогаш се решило дека во сите земји, евреите треба да носат таква облека, што секој ќе може да направи разлика меѓу вистинските синови на црквата и нечесните припадници на синагогата. Подоцна оваа одлука се изменила, па така секој евреин морал да носи жолта лента на шеширот или на реверот. Поради ваквите радикални ставови на католичката црква, како и појавата на инквизицијата, единствен спас за евреите биле православните држави – Русија, Византија, Бугарија и Србија. Затоа во 12-тиот и 13-тиот век има голема миграција на евреи на Балканскиот полуостров од Западна и Средна Европа. Овој прилив на евреи се чувствувал во македонските градови и по распаѓањето на Византија, односно продолжил и за време на турското владеење на овие простори. Кога во 1492 година шпанскиот крал Фердинанд и кралицата Изабела објавиле декрет со кој побарале сите нехристијани да станат христијани, повеќе од 300.000 евреи ја напуштиле Шпанија, односно Иберијскиот полуостров. Најголем дел од овие евреи се упатиле кон Западна Европа, но еден дел од нив преку Средоземното море се упатил и кон Османлиската империја. Османлиската империја, изборот на Османлиската империја како дестинација на евреите од Иберијскиот полуостров е интересен феномен, од причини што културата на тие евреи од Иберијскиот полуостров повеќе била поврзана со Европа. Меѓутоа, знаејќи дека Османлиската империја представува еден огромен простор кој во тоа време веќе се простирал на три континенти и во кој можело слободно да се тргува, да се патува, евреите, една од главните причини зошто евреите избрале ова империја е токму тоа. Се смета дека во првите две децении по протерувањето на евреите од Иберијскиот полуостров, околу 100.000 евреи пристигнале во Османлиската империја. Главната дестинација овде секако бил Истанбул, како главен град и најголем град, а потоа и Солун, како исто така пристанишен град и главната врска со европскиот дел на Османлиската империја. За изборот на Османлиската империја на евреите како нова татковина, известна заслуга има и писмото кое е упатено од македонскиот евреин Исак Царфати, кој во 1450 година ги повикал, кој е представник на ашкеназите, односно на европските евреи, ги повикал сефардите од Шпанија дека можат да дојдат во Османлиската империја без да имаат никакви проблеми во однос на нивната вера, култура и идентитет. И навистина Османлиската империја со својата толерантна политика кон немуслиманите, со својот така наречен милет систем во кој немуслиманите имале своја културна автономија, јазична автономија, бил вистински простор на кој евреите можеле да продолжат со својата култура, со својот јазик, со својата цивилизација, а исто така да ги продолжат и врските со своите сонародници кои останале во Западна Европа и на тој начин, придоносувајќи и за својата понатамошна успешна екзистенција во Османлиската империја, меѓутоа и за многу за врските на Османлиската империја со земјите од Западна Европа. За бегалците кои дошле на Балканскиот полуостров, Солун, како еден од најголемите османлински градови, со извонредна географска положба, бил една од непривлечните цели. За овој град, кој по османлиското освојување почувствувал известна стопанска и демографска стагнација, доселувањето на евреите, вешти трговци и искусни предприемачи со силни врски во многу европски градови, значело вистински препорот. Нивното доселување се одвивало од повеќе правци. Повеќето од нив доаѓале преку тогашните државички на Пенинскиот полуостров, од каде што во Солунското пристаниште постојано пристигнувале бродови со голем број бегалци.
Откако премин, биле користени поморските градови на Јадранското крајбрежје, пред се Дубровник. Во овој град се склучувале договори меѓу домашното население и бегалците за нивно префрлање на исток со помош на коњи. Прв таков досега познат договор датира од 21 април 1501 година, со кој мала група евреи требало со 7 коњи да биде префрлена во Солун. Веќе следната година од Дубровник тргнале вкупно 4 каравани со евреи, од кои 3 биле за Солун, а еден за Скопје. Два главни града биле дестинации на евреите. Едниот бил Истанбул, другиот бил Солун. Поголем дел од нив се останале во Истанбул, како најголем економски и културен центар на Османската империја, меѓутоа еден добар дел пристигнал и во Солун. Солун со тек на време станал главниот еврејски центар на територијата на Македонија и не само на Македонија, туку и на целиот Балкански полуостров. Се смета дека веќе после втората деценија од протерувањето од Шпанија во 1492 година, Солун веќе бил со претежно еврејско население, надминувајќи ги бројот на сите останати заедници кои живееле во тој град. Од Солун, како главна дестинација на евреите, бил исто така и одскочна даска за евреите потоа да се населат и во некои други македонски градови. Огромниот број на евреи во Солун дури придонел и тој да го добие називот Солун, град мајка на Израел. Во 16-тиот век во Солун имало дури 21 еврејска општина, носејќи ги имињата на местата од каде што биле доселени евреите, како што се Каталонија, Мајорка, Арагон, Андалузија и така натаму. Одовде евреите почнале да мигрираат на север, барајќи други градови во кои би можеле да го продолжат својот живот. И прв град во кој тие од Солун се населиле, прв македонски град, бил градот Серес. Веќе во почетокот на 16-тиот век, во пописите што ги вршила Османлиската империја, регистрирани се првите еврејски семејства. Подоцна, од Серес, од Солун се населуваат евреи во Битола, во Скопје и во Штип. И тие се четирите главни македонски градови во кои еврејските заедници ќе останат до крајот на османлиската доминација без да се прекине нивното постоење во тие градови. Се разбира, евреи повремено живееле во некои други македонски градови, како што се, на пример, Струмица, потоа се среќаваат во Кратово додека биле активни кратовските рудници, во Охрид, во Костур, во Бер. Меѓутоа, континуитетот на еврејските заедници во тие градови не бил целосен, односно тие престојувале во тие градови со прекини. Во рамките на тие градови евреите не формирале своји заедници и секако тие се урбано население, остануваат да живеат само во градовите и евреи, барем за сега, не се откриени податоци дека постоеле еврејски, односно семејства кои живееле во околината на тие градови во кои тие создале свои заедници. Иако некои автори тврдат дека уште во 1521 година во Битола имало 200 еврејски семејства, во османлиските пописни дефтери, први податоци за шпански евреи доселени во Битола има од 1528 година, кога се регистрирани 43 еврејски семејства, 5 вдовици и 6 неженети, или вкупно 241 лице. Во следните години, бројот на евреите во Битола забележува брзо зголемување, претворајќи го овој град во главен еврејски центар во внатрешноста на Македонија, каде што солунските и стамбулските евреи носеле стока од Левантот. Така во пописот од 1544 година, бројот на еврејските семејства изнесувал 60 и 27 неженети, а за само две децении тој број се зголемил речиси за 5 пати и во периодот 1566-75. Во Битола имало 285 семејства или вкупно 1425 лица. Во овој град тие формирале две општини, кои се нарекувале според тамошните синагоги. Синагога Арагон и синагога Португезис.
што јасно укажува на потеклото на битолските евреи, кои најверојатно, како и другите, дошле преку Солун. Еврејското мало е едно од постарите мала во Скопје, и тоа не е случајно. Евреите се многу одамна присутни на просторот на Македонија и воопшто во градот Скопје, во средниот век и пресредниот век, зашто потврдуваат и многобројни археолошки артефакти. Меѓутоа, еврејското мало во Скопје, кога веламе едно од постарите, мислам на тоа дека е формирано со изгонот на евреите сефарди од Шпанија, некаде при крајот на 15-тиот век, 1492-95, и после тоа, после тој изгон, кога евреите, еден дел од нив се населува на Балканот, во повеќе земји, во почетокот на 16-тиот век веќе почнува да се оформува ова така наречено еврејско мало или ламале, како што го нарекувале од еврејската заедница тогаш. Скопје бил друг значаен еврејски центар во Македонија, каде по прогоните на шпанските евреи била создадена еврејска заедница. Според турските пописи, за прв пат евреи во овој град се среќаваат во 1528 година, и тоа 12 семејства, додека во 1544 тој број се зголемил на 32 семејства и 6 неженети, или вкупно 166 лица. Треба да се напомене дека евреите доаѓале во Скопје најверојатно и преку Дубровник, бидејќи имало каравани од овој град, чија дестинација била Скопје. Еве како еврејски извори од 17-тиот век го опишуваат скопското гето во кое живееле евреите. Од многу години, евреите во тој град бевме собрани на едно место, направено како крепост сред градот, обкружено со ѕидови, со добро затворени со мандало порти, за да се запази еврејскиот народ во слава и чест, а внатре во гетото има еден голем двор, во кој наоколу се куќите со долен и горен спрат, така што секоја куќа има долен и горен спрат со тераса и чардак, прилепени до куќата и одделени од неа со вестибул. Сите мали дворови од куќите излегуваат во големиот двор, кој што е заеднички за сите и каде има бунар и камено корито за да перат жените. Во првата половина на 16-тиот век, евреи се среќаваат уште во следните македонски градови. Бер, каде во времето на Сулейман Законодавецот имало 11 еврејски семејства. Костур, каде во пописот од 1530-та се запишани 10 семејства. И Кратово, каде во 1519-та година живееле 10, во 1530-та 11, во 1550-та 28 и во 1573-та 37 еврејски семејства. Инаку, според османлиските пописи, во текот на втората половина на 16-тиот век, еврејски семејства има регистрирано уште и во следните градови: Драма – 12 семејства, Ениџе Вардар – 24 семејства, Кавала – 50 семејства и Струмица – 3 семејства. Бројот на доселените евреи во Македонија, кон крајот на 15-тиот и првите децении на 16-тиот век, се движел меѓу 15 и 20 илјади, што представува една петтина од вкупната еврејска популација во целата Османлинска империја. Иако најголем дел од нив, од разбирливи причини, за своје место на живеење го избрале Солун, еден помал дел се населил и во внатрешноста на Македонија, заседнувајќи во поголемите и позначајни градски центри. Знаењето и динамиката во економијата што тие ги донеле, значеле огромен поттик и придонес во стопанскиот развој не само на градовите во кои се населиле, туку и за целата Османлинска империја. Тие вовеле нова технологија во многу области на производството и обработката на металите, платното, потоа кожата, стаклото и златото. Познати од порано како одлични трговци, финансиери и економисти, тие во Османлинската империја нашле погоден и широк простор за својата дејност. Меѓу нив се наоѓал и добар дел од духовната и интелектуалната елита на шпанските евреи, луѓе со ретко образование и со одлично познавање на повеќе јазици. Тие учествувале во културниот развој на многу градови, посебно во Солун, каде што ја основале познатата Солунска талмудска академија и ја отвориле првата печатница.
Овој град по нивното доаѓање станал најголем трговски центар во источниот Медитеран и духовен центар на евреите од југоисточна Европа. И во наредниот период од османлиската доминација, евреите продолжиле да живеат во македонските градови. Кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, евреите биле повеќе од половина од вкупното население во Солун. Освен во Солун, кој бил најголем еврејски центар на Балканот, евреи живееле во Битола, Скопје, Штип, Струмица, Куманово, Гевгелија, Дојран, Сер, Бер, Драма, Кавала, Костур, Лерин, Лагадина, Ениџе, Вардар, Зихна, Неврокоп и Горна Џумаја. Иако евреите кои живееле во Османлиската империја се наоѓале во многу поповолна положба во споредба со нивните сонародници во европските држави, сепак тие биле сметани за второстепени граѓани, како и сите други немуслимани. Им се забранувало да носат оружје, да поседуваат робови муслимани, да носат скапоцена облека и друго. Притисок од државата постоел и при поправката на руинираните синагоги, бидејќи морале да бараат дозвола лично од султанот. Основен услов за добивање дозвола за градба бил да останат старите димензии на синагогата. Процесот на исламизација, кој не бил од масовен карактер, ги зафатил и евреите. Она што е интересно за овој процес е фактот што постоеле случаи на доброволно прифаќање на исламот со цел подобар живот. Еден дел од евреите што го прифатиле исламот станале познати под името Донме. Во периодот на Танзиматот, положбата на евреите во Османлиската империја се подобрила. Со донесувањето на Ѓулханскиот хати шериф на 3.11.1839 година, на евреите им биле признати сите граѓански права, како и на муслиманите. По младотурската револуција во 1908 година, евреите добили и свој представник во парламентот. Македонските евреи се занимавале со различни видови на стопанска дејност, трговија, финансии, занаечиство и индустријско производство. Тие имале заслуга што го развиле внатрешниот трговски промет, што е вклучиле Османлиската империја во светската трговска сфера и што создавањето на обединет балкански пазар временски наполно се совпаѓа со концентрацијата на евреите во империјата. Еврејското мало, дури и пред Скопскиот земјотрес, пред да биде разурнато, беше познато и по тоа што тука имаше и повеќе занаечи, занаечиски дуќани, познати продавници. Например, од занаечиските дуќани тука имаше многу познати кројачи, кои работеа, многу познати во Скопје. Потоа имаше разни продавници за ситна стока и така натаму. Познати се кондуражиите кои работеа како занечи во ова мало, но треба да се каже дека тука живеат и повеќе интелектуалци од интелектуалната сфера, лекари како доктор Гарабет и други од лекарската фела и други интелектуалци кои се професори и така натаму. Еврејските трговци направиле многу да се зголеми извозот на стока од Османлиската империја, која била дефицитарна во Европа, и обратно. Со нивниот трговски систем, тие вовеле Османлиската империја во широката сфера на европскиот капитал, го поврзале Османлискиот пазар со европскиот и овозможиле интензивна размена на стока. Со тоа и Македонија станала дел од големата мрежа на еврејската трговија со целиот свет, бидејќи тие биле поврзани со своите сонародници во повеќе европски градови. Истовремено, еврејските трговци го претвориле Солун во трговски и финансиски центар на целиот источен Медитеран. Еден дел од еврејското население биле богати трговци и индустријалци, но сепак најголем дел од нив биле ситни трговци, занаечии и обични работници. Во втората половина на 19-тиот век, во Македонија почнале да се јавуваат индустријски предпријатија, чии собственици главно биле евреи, и затоа во своите предпријатија вработувале најчесто евреи. На тој начин, еврејските работници меѓу првите се вклучиле во индустријското производство и први во Македонија почнале да се организираат во работнички групи и организации.
Во 1908 година во Солун бил формиран Еврејскиот работнички клуб, кој следната година се преименувал во Социјалистички клуб. Еден од најважните раководители на социјалистичкото движење во Солун бил евреинот Аврам Бенароја. Во периодот по Младотурската револуција, како позитивен пример за релациите помеѓу македонците и евреите, представувала активноста на Димитар Влахов во Османлискиот парламент, кој се ставил во заштита на еврејското население во Палестина. За време на Османлиското владење во Македонија, основна обштествена заедница на евреите била нивната верска општина, Кехила. Во рамките на општината се одвивала целата обштествена и верска дејност на евреите. На чело на еврејската општина стоел рабинот, кој представувал религиозен поглавар на верската институција, како и посредник помеѓу османлиската администрација и еврејската заедница. Втора личност во општината, според хиерархијата, бил писарот Софер, односно општинскиот секретар. Соферот ја водел целокупната официјална кореспонденција во општината. Во рамките на верската општина функционирал Обштински совет, кој бил составен од неколку угледни граѓански лица. Обштинскиот совет, рабинот и соферот ја сочинувале управно-извршната власт во секоја општина. Основната дејност во рамките на еврејската општина била практикувањето на јудеизмот. Македонските евреи во периодот на Османлиското владење ги славеле јудејските празници и обичаи без опасност по нивната безбедност, што било во согласност со политиката на толеранција во рамките на Османлиската империја. Во рамките на еврејската општина се одвивала значајна културно-просветна дејност. Просветните установи кои функционирале во рамките на општините одиграле голема улога во издигнувањето на интелектуалното ниво на македонските евреи. Во рамките на синагогите функционирале основните училишта, хедарин и рабински или виши верски училишта, ешиви. Во втората половина на 19. век, образовните институции на македонските евреи биле збогатени со отворањето на училиштата Алијанц Израелит Универзел, како и со приватните училишта. Евреи членували во градските општински совети во сите македонски градови каде што живееле. Македонските евреи за време на Османлискиот период создавали и негувале свој автентичен фолклор. Тој се состоел од народни приказни, песни, раскази, поговорки, досетки и слично, кои биле пренесувани од поколение на поколение. Народните умотворби одиграле голема улога во одржувањето, па дури и во развојот на еврејско-шпанските говори. Еврејските заедници во македонските градови продолжиле да екзистираат и по заминувањето на Османлиите од Балканскиот полуостров во 1912 година. 1913-1914 година се две клучни години во историјата на македонскиот народ и заедниците кои што живееле во Македонија. Бидејќи во 1913 година со Букурештиот мировен договор Македонија беше поделена меѓу нејзините соседи. Се уште не беше воспоставен новиот систем, започна Првата светска војна, што значи дека соседните балкански држави не успееа во текот на 13-та година по Букурештиот мировен до јули месец 14-та година да ја воспостават својата власт во деловите кои што ги заземаа. Првата светска војна заврши со Версајскиот мировен договор. Крајот на Првата светска војна значеше крај и на трите империи, Османлиската, Австро-Унгарската и Руската империја. Со тоа се формира и нови држави на Версајската мирна конференција. Едно од нив беше и кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Покасно, во 1929 година, се применува во кралството Југославија. Животот на македонскиот народ и на населението кое што живееше во Македонија во новите услови за сите не беше ист. Судбината на македонскиот народ беше една од најтешките затоа што македонскиот народ беше подложен на асимилација и на денационализација. Му беше забрането да зборува на својот јазик, да го празнува својата култура и не можеше да формира ниту политички партии. Во Македонија, уште од антиката, на територијата на Македонија живееше еврејската заедница. Еврејската заедница е една од најстарите заедници на територијата на Македонија.
Евреите ги имало речиси во сите поголеми градови на Кралството Југославија. Главно се занимавале со ситна трговија или со занаетчиство. И во некои помали места имало еврејски верски општини. Овие општини ја негувале еврејската култура и јазик и развивале голема културно-просветна и верска дејност меѓу заедницата. Еврејските општини немале политички карактер, туку чисто национален, културно-просветен, верски и хуманитарен. Например, битолската верска заедница спроведувала низа хуманитарни акции и за таа цел имала формирано повеќе фондови, како фондот Билкур Холим, посета на болни, и служел за давање парична помош на оние семејства, кои поради болест на доматинот кој ги издржувал, останале без приходи. Фондот Озер Далим, здравствена помош, служел само за лекување на болни. Фондот Матанот Лаевионим, подарок за сиромаси, служел за подобрување на исхраната на бедните еврејски ученици и друго. Средствата за овие фондови биле обезбедувани од доброволниот данок, познат под името Печа, што го платил секој евреин според своите материјални можности. Од овој данок било обезбедуван огрев за сиромашните евреи преку зимата или било купувано брашно, особено во деновите на еврејските празници. При овие верски општини се формирале и голем број спортски, музички, пеачки и други еврејски културно-просветни друштва. Да спомнам еден интересен податок, кои го забележуваат хроничарите на тоа време, а кој е посебно занимлив, е тоа дека во 1939 година во големата зграда на Народниот театар покрај Вардар се дава представата Еврејка, во која играат младите артисти аматери, младинци од еврејската заедница, кој ги придружува само еден професионален артист, тоа е Конфино. Еврејката во таа представа ја игра Ниника Асео и таа представа е хит во Скопје 1939 година. Доаѓа речиси цело Скопје да ја гледа. Тогашниот управник на театарот го ставува на располагање целиот театар на еврејската заедница за да може да се игра таа представа. Но треба да се каже дека голема љубов, големо почитување, големо меѓучовечко достоинство владее меѓу жителите на еврејското мало, кои живеат еден соживот заеднички. Познати се многу средби во малото, многу забави, познати се многу љубови, познати се многу симпатии кон прекрасните убавици од еврејската заедница кон младите еврејки. Позната една љубов средношколска, која била помеѓу еден млад средношколец македонец и убавата еврејка Сара, но тоа не била единствената љубов. Постојала многу симпатии, многу другарувања, многу почитувања, многу прошетки на Скопското Корзо, многу заеднички одења во скопските кина и во скопските угостителски објекти. Меѓу евреите во Македонија, непосредно пред Втората светска војна, имало многу лекари, ветеринари, судии, адвокати, архитекти, инженери, геометри, па дури агрономи. Како изразито градски елемент, учествувале во сите културни и уметнички манифестации во градот. Биле чести посетители на концерти и театарски представи, мецени на разни сликари, во прв ред на сликари евреи. Но меѓу евреите, освен богати, имало и мошне сиромашни, главно работници, занаетчии, ситни трговци, службеници, од кои голем број живееле во бедни дотраени куќи, во Скопје, Битола и Штип. Историјата на евреите од Македонија говори за долговековното присуство на евреите на просторот на Балканот, а низ епохите и вековите таа е најразлично представена и документирана. Во периодот меѓу двете светски војни на просторот на Вардарска Македонија обстојувале три еврејски вероисповедни општини. Најголемата се наоѓала во градот Битола, а по неа следеле градот Штип и градот Скопје. Еврејската општина, односно еврејските општини немале
политички карактер, туку хуманитарен, верски, културно-просветен и пред се национален карактер. И во склопот на своето работење, како главна цел ја има, го имале негувањето на еврејската култура, јазик и религија. До 1941 година на територијата на Македонија вкупно имало околу 8000 евреи, и тоа Скопје 1181 семејство или 3795 лица, Битола 810 или 3351 лице, Штип 140 семејства. Еврејски вероисповедни општини во Вардарска Македонија имало само 3, и тоа во Скопје, Битола и Штип. Битолската вероисповедна општина под своја закрила ги имала сите евреи кои што живееле на територијата, на административната територија на градот Битола. И преку неа сите евреи кои што живееле таму биле заштитувани и секако дека преку неа ги остварувале своите права во општеството. Еврејските заедници имале свој правилник за работа во кој што јасно и прецизно била дефинирана нивната цел, нивната дејност и секако раководните тела. Според истражувањата досега и документите кои што ни стојат на располагање, јасно може да се види дека конкретно Битолската вероисповедна општина имала свое собрание, имала свој општински одбор, имала свој општински совет и секако свое председателство. Меѓутоа, јасно и прецизно е дефинирана и главната улога на рабинот, кој што според документите представувал врховен поглавар, учител и советник за верски прашања. Истакнати рабини во периодот меѓу Втората светска војна, јас би го споменала рабинот Шабетај Джейн, кој што е работел во Битола од 1924 година до 1928 година, кога градот Битола, односно еврејската заедница во Битола, останува официјално без свој рабин. Меѓутоа, веќе 1931 година рабинот Аврам Романо се сели од Сараево во Битола и ја продолжува неговата работа и неговата примарна цел, а тоа било да се зајакне младото ционистичко движење кое што тој го започнува со самото свое делување од 1924 година. Конкретно по завршувањето на Првата светска војна, еврејското население во Македонија почувствувало недостаток во културно воздигнување и поради тоа тие формирале голем број на културни организации, каде што еврејското население можело да се отргне од целиот тој тежок живот и да се посвети на музиката и творењето. Постоеле голем број на хорови, голем број на оркестри, двата хора во Скопје, Ел Хор Гранде и Ел Хор Чико, исклучително добро работеле и доста често се случувало и да посетуваат и други музички центри и да представат својата работа тие во своите редови, освен тоа што пееле еврејска музика, секако дека ја негувале и македонската песна и уживале во сето она што го работеле. Освен музиката, евреите посветено работеле и кон она што се вика спорт. Голем дел на еврејското население, односно на младите, пред се младите луѓе, членувале во голем број на фудбалски клубови. Тука е фудбалскиот клуб Синај од Битола и секако фудбалскиот клуб Хакоах од Штип. Во основа, евреите во Македонија ја споделувале реалноста во однос на социјалниот статус, како и другото население. Ги имало во сите занимања и настојувале со својот труд да го издржат семејството.
Статистичките податоци покажуваат дека најголем дел од еврејските семејства едва изврзувале крај со крај и во барањето на подобар начин на живеење ја напуштале Македонија и заминувале во земјите на Западна Европа и преку океанот. Од тие причини доаѓа и до промените во бројот на жителите низ градовите во Македонија.